почитувани гледачи, добро вечер. Термин за вести на програмата на телевизија КТВ. Еве ги настаните кои го одбележаа првиот ден од викендот. Денеска се одржа пресконференција во Министерството за информатичко општество и администрација во Скопје. Министерот Иво Ивановски најави дека е извршена промена во регионот Д1 за престојната регионализација за медиуми, а со тоа телевизија КТВ прераснува во регионален медиум, покривајќи го Повардарискиот регион. На пресконференцијата благодарност за извршената промена упати и собственикот на телевизија КТВ Маријан Тодоров. Предлог за пониски надоместоци за дигитализација за националните и идните регионални телевизии и промена на регионот Д1 најави на денешната пресконференција министерот за информатичко општество и администрација Иво Ивановски. Ова се случува на 20-тина дена пред стартот на дигитализацијата. Ивановски рече дека бил доставен нов предлог до операторот УАН, годишниот надомест што треба да го плаќаат телевизиите, да се намали за 36%, како за националните, така и за идните регионални. Исто така ги опиша и измените во регионот Д1. Денеска наполнуваме 40 дена од јавната расправа на нацрт Законот за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги. После многобројните состаноци кои што сме ги имали со сите засегнати страни, почнувајќи од новинарите, представници на национални телевизии, представници на локални телевизии, кабловските оператори, представници на печатените медиуми и представници на електронските портали. Денеска сме тука да ви сообщиме во однос на дигитализацијата на телевизијата, која што опфаќа најголем дел по нацрт Законот за медиуми и аудиовизуелни услуги, дека со конструктивните предлози кои што доаѓа и барања од националните и локалните телевизии, Владата на Република Македонија, Министерството за информатичко општество и администрација ќе направи предлог до Собранието на Република Македонија во однос на дигитализацијата и подолба на регионот на емитување на зоната Д1, која што покрива Скопје до Кавадарци, со цел да им се овозможи на што е можно поголем број на локални телевизии во овој регион да прераснат во регионални телевизии. Тоа значи дека петте телевизии кои што се од две од Кавадарци, две од Велес и една од Свети Николе, имајќи во предвид предлогот кој што е доставен од самите локални телевизии и национални телевизии, регионот на емитување Д1 да се подели токму пред започнување на скопските општини, што значи тие ќе зрачат регионално од нивната општина до почетокот на скопските општини, а со тоа драстично ќе има заштеди во однос на трошоците кои што, односно надоместот кои што треба тие да го подмират кон Советот на радиодифузија. Тоа значи дека за овие пет телевизии на годишно ниво тие ќе има заштеда од 600.000 денари до 800.000 денари во однос на овие телевизии во зависност од која општина тие доаѓаат. Бидејќи формулата за пресметката на Советот на радиодифузија е според бројот на жители една од факторите во кои се пресметува на доместот, доколку тие би зрачале и во градот Скопје, имајќи во предвид бројот на население во градот Скопје, тие ќе плаќаат многу голем надомест. Бидејќи нивно барање беше дека не е во интерес да го покриваат и градот Скопје со општините во град Скопје, ние донесовме одлука да се прифати нивното барање и да има ваква подолба на зоната на емитување. Исто да барање беше до нас поднесено и од националните телевизии, имајќи во предвид дека во овој регион живее една третина од населението во Република Македонија, за нив би била на некој начин нелојална конкуренцијата според надоместот кој што ќе го плаќа овие регионални нови телевизии во споредба со надоместот кој што го плаќаат националните телевизии за покривање на овој ист регион. Тоа е една прва одлука која што донесовме. Со консултациите кои што ги имавме, мислам дека сите страни ќе бидат задоволни од ова и Министерството за информатичко општество и администрација со амандман ќе го коригира законот кој што е испратен во
Собранијата на Република Македонија по скратена постапка закона за радиодифузна дејност. Втора новина за која што би сакал да ве запознаме е тоа што ние испративме допис до операторот на мултиплексите, кој што е задолжен за дигитализацијата во Република Македонија, тоа операторот One, пред една недела во која што побаравме да ја разгледат можноста да ги намалат цените за сите кои што ќе се приклучат на дигиталните мултиплекси, и национални и регионални телевизии. Добивме позитивен одговор дека се согласни да ги намалат цените за 10%. Но ние со тоа не сме задоволни и денеска предлагаме и порачуваме до One операторот да разгледат можноста да ги намалат цените со следниве параметри. За националните телевизии да изнесува 100.000 евра годишен надомест, што значи попус од 36%, бидејќи сега тој предлог е 156.000 евра, а за регионалните телевизии тоа да изнесува 13.056 евра годишен надомест. Тоа значи исто така 36% намалување, од 20.400 на 13.056 за регионални телевизии, и за национална телевизија, што да повторам, од 156.000 евра на 100.000 евра. Се разбира во денеска противредност. Се надеваме дека раководството на One ќе разгледа ова можно сериозно, ќе се консултира со нивниот управен одбор во Љубљана и ќе излезе со позитивен став со цел да имаме една успешна приказка за дигитализацијата на телевизиите во Република Македонија. Останати се неполни 12 дена, неполни 20 дена до крајот на месецот. Би сакал да искористам ова можност да апелирам повторно до граѓаните, сите оние кои што не го имаат набавено уредот, сетап уредот за дигитализацијата, кои што го има во поголем број на продавници кои што може да го набават, да го сторат, бидејќи на 1. јуни 2013 година аналогниот терестриален сигнал се исклучува и ќе се уклучи дигиталниот терестриален сигнал. Задоволни од ваквите најави на министерот беа представникот на групацијата на национални радиодифузери Канал 5 Сител Алсат М Телма Иван Мирчевски и собственикот на телевизија КТВ Кавадарци. Еве што рекоа на пресконференцијата. Предлогот за поделба на регионот ние го прифаќаме, задоволни сме со тоа. Групацијата на национални радиодифузери од Македонија, комерцијални, по кој што членуваат телевизија Телма, Алсат М, Сител и Канал 5, изминатиот период беше постојано во консултација со министерот Иво Ивановски, поради тоа што имавме огромен број на забелешки визави законот за медиуми и особено визави целиот овој проект наречен дигитализација во Македонија. Главната забелешка, сигурно веќе сте информирани и знаете, беше неприфатлива високата сума на доместот годишен кој што требаше да го плакаме кон операторот One. Оваа информација што сега слушам, морам да признаме, е изненадување за нас, националните медиуми, сега ја дознаваме и ние, така да ќе видиме како се одбиваат и понатаму работите. Ние сме во преговори де факто со операторот One, што се внесува до одлуката на Министерството за алотмент зоната, за таа зона D1. Нормално срекни сме поради тоа што тоа беше наше барање да се направи подолба за да се избегне на нелојална конкуренција телевизија од Скопје со некои си 20.000 евра да може да покрие повеќе од една третина во Македонија, а ние националните телевизии да плакаме 150.000 евра, тоа не е во ред, и обратно, оние од Кавадарци евентуално за 20.000 евра да почне да зрачат во Скопје, кој што најме е половина Македонија според жителство. Така да морам да кажам дека сме задоволни од тоа што го слушнавме сега, но нормално имаме уште забелешки и нормално понатаму ќе продолжиме да се гледаме со релевантните фактори во Република Македонија по повод дигитализацијата и особено законот за медиите. Веќе од 1 јуни телевизија КТВ прераснува во регионална телевизија и ќе го покрива целиот повардарски регион: Кавадарци, Неготино, Велес, Лозово, Чашка, Свети Николе, Демиркапија, Росоман, Градско. Министерот Ивановски беше дециден дека нема да се пролонгира рокот за дигитализација, бидејќи тој е одреден со закон и доколку евентуално не се постигне договор и дигитализацијата не почне навреме, сите телевизии можат да емитуваат програма преку кабелските оператори.
Кавадарци два дена е домакин на 25-тиот јубилеен републички фестивал на детски и младински хорови. Денеска беше свеченото отварање, а се надпреваруваа хоровите од основните училишта. Кавадарци денес и утре е домакин на 25-тиот јубилеен републички фестивал на детски и младински хорови. Денес беше свеченото отварање, а се надпреваруваа хоровите на основните училишта. За отворен фестивалот го прогласи председателот на Сдруженијето на детски и младински хорови Кавадарци Илија Тренчев. Овде во оваа сала, во давечните 60-ти години од минатиот век, започна богатата и светла традиција на овој фестивал. Тогашната генерација на музички педагози во Македонија го поставија горското гледање на место кое го заслужуваше и градуваше во нова димензија. Редовната активност на хоровите кои добро се ставуваа, покажувајќи што работеле за време на училишната настава, со востанувањето на фестивалот доби нова димензија со надпреварувачки карактер. Педагозите во музичко воспитување во Кавадарци, сега вече покојни Христо Бандев, Джоко Джорджиев, Биле Димов, Джорджи Јорданов и истакнатиот културен дејец Илија Каровски со целостна подршка од македонската музичка елита во тоа време, меѓу кои беа и Драган Шупревски, Стоја Стојков, Александар Джарбазов, Благој Цанев и другите педагози од градовите во 1964 година започнаа да ја создават свечената традиција. Во чест на 24 мај, денот на всесловенските просветители Кирил Методи, реално секоја година се одржуваше фестивалот на младински и пионерски хорови во Кавадарци. По својот развој и растеж, главната нишка идеја на фестивалот остана иста. Јубилеите во хорското пеење на македонските градови имаат свој фестивал, на кој ќе се надпреваруваат и ќе покажат пред јавноста што работеле и што умеат да направат негувачи во повеќе гласното хорско пеење во чест на најсовршениот и најубав музички инструмент, а тоа е човечкиот глас. Денес ми представува огромна чест и задоволство, што като председател на Советот на фестивалот, на истото место како средношколец и јас настапувам на оваа фестивалска сцена. Може да се соборно да кажам дека ние како генерација политичари, членови на Обштинскиот совет, градоначалникот Александар Панов, како и сегашната генерација музички педагози од Кавадарци, успеавме да го воздигаме фестивалот од пепелта и да не дозволиме да отиде во заработ. Општина Кавадарци со средствата помош на Министерството за образование и култура, Бирото за развој на образование и пред се на учениците, членовите на хорови, нивните наставници и професори по музичко образование од основните средните училишта од градовите на Република Македонија, успеавме да го возобновиме фестивалот по повечегодишна агонија и почнувајќи од минатата година да го вратиме неговиот стар сјај. Со одлука на Советот на фестивалот минатата година, тој наместо биенално се одржува секоја пролет во мај во Кавадарци и покрај државиот постепено ќе прераснува и ќе има ќе добива международен карактер. Драги туристи, почитувани педагози, отварајќи на 25-тиот фестивал на хорско пеење во градот на Брзето, Виното и Никелот, посакувам да имате успешен настап на фестивалската сцена, жирито да суди правилно, а да победат на добрите и најподготвените. Денес во првиот дел се надпреваруваа хоровите на основните училишта, вкупно 27 хорови. Утре на сцената се средношколците или вкупно 14 хорови. Во ревиалниот дел денес го следевме настапот на хорот при Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицефрале Кавадарци, а надпреварувачкиот дел го следеше жири составено од еминентни музички имиња од Македонија. Синоќа во Националната галерија на Македонија, мала станица Скопје, беше промовирана монографијата за Владимир Темков, а културната елита ја проследи и ретроспективната изложба 30 години ликовно творештво. Синоќа во Националната галерија на Македонија, мала станица Скопје, беше промовирана монографијата Владимир Темков, а културната елита од Македонија на едно место ја проследи и ретроспективната изложба 30 години ликовно творештво на Темков. Одбрани дела Национална галерија, монографија, публика што знае да го препознае квалитетот, промотори, луѓе докажани во својата професија. За Темков се зборуваше со пофалби, за неговото 30 годишно ликовно творештво позитивни критики. Критики упатија и Мирко Стефановски од Дирекцијата за култура и истакнатиот поет и есеист Евтим Клетников, кој говореа за ретроспективната изложба. Нас за Кавадарци не возува и Владимир Темков како столб на
културната дејност во Карватарци, како столб на Карватарци градот на култура и стотици, стотици, стотици други културни настани од Македонија и децетот кој што се развиват во живот во Карватарци. Нас не врсува и неговото слегарство и за нас е исключително чест и задоволство да бидеме домаќени на една оваква изложба. 30 години не се малку исправен пред белото платно пред визиите на собственото битие за уметноста за естетиката да е ред. Тоа е една импозантна изложба, ако не се лажам околу 300 слики, потребен еден рурален бој битски, ние сме сега на гумното, едно сликарство, имаме што да видиме и од што да се нахраниме, се убавиме. Јас размислував како би можел со еден збор да го дефинирам ова сликарство. Може е тешко со еден, но се одлучив на еден, се одлучив на зборот екстаза, екстатично сликарство. Че го појаснам спотно. Зошто? И Ниче зборуваше дека има два принципи во уметноста, аполониски и дионизиски. Аполонискиот е принцип на рацијот, на аскетизм, на одмереност, на еден картезијански принцип на уметноста, а дионизискиот принцип, за кој се залагаше Ниче, е принцип на екстаза, на радост, на битието, на екстаза на емоции, именно по тоа сликарство го гледаме тоа. И самите негови теми, ако ги читаме на словите, ќе го заклучиме тоа. Што се состои таа екстаза? Самите мотиви се екстатични. Најмногу од овие слики го имаат мотив од жито, лето, копи со сено. Потому има и други, има птици, има желки, така, но тоа се најприсутните мотиви, значи сезоната на летот е присутна кога имаме апогеј, зенит, светлина. Најголемиот критичар во творештвото на Темков, слободно можеме да кажеме, судејќи одговорите до сега, е професорот Кирил Темков. Така беше и синоќа во Националната галерија. Професор Темков ја промовираше монографијата за Владко Темков. Замислете ово се армадо момче пред 30 години тргна да прави слики и графони. Ова се ово е да тука се јас нечето сликарство, тако заборавате дека е он. Поздрука графичани кои има тамо автономно дело своје и многу важно дело за македонската култура. И сега добива шанса да се направи изложбата која ќе изложи 30 години од своето творештво и овде кај го гледате во 6 сали. А уште толку слики се останати у Кавадарци, не донесе. И тоа се такви слики кои се слични, бидејќи се од еден автор, но ни една нема иста како друга. Тоа е квалитет на моќта на творење. За себе и своето творештво, патот низ уметноста, успесите и моментите на колебање, зборуваше и славеникот, нашиот истакнат ликовен уметник и актуелен директор на Домот на културата во Кавадарци, Владимир Темков. Тешко е да се организира вакво изложба, поготово за еден уметник автор кој што твори, кој што треба да се занимава со некакви менеджерски работи и да се да ова го постави овака како што ние ја вече го гледате. И во еден момент сакам да се откажам од таа моја идеја да ги хрлам сите слики по луда мара Кавадарци и да почнам од нула. Но, ете, видиш, животот е таков, имам пријатели кои што даваат да те бодрат и даваат кураж да се потоа. Кучињата скитници, проблеми во Кавадарци, како и во многу други градови во Македонија, градоначалникот Панов најави регионално решавање на проблемот. Се намножија кучињата скитници во Кавадарци, па се почесто може да се забележат како во чопори шетаат дури во централното градско подрачје. Реагираат кавадарчани, велат дека опасност ги демне додека се движат низ градот. Деновиве тинејџерка беше касната од куче кое без собственик лутало наоколу.
Според екологистите од еколошкото друштво Екоживотот Кавадарци и кучињата Скитници се сериозна рак рана на општеството. Приказната оди од прилика вака, ми дадоа куче и решив да се грижам за него, но многу бргу сватив дека тоа бара посветеност од мене. Одлучив да го оставам на другиот крај од градот, објаснуваат од таму. Председателот на друштвото Роберто Паризов кажува дека се заинтересирани да дадат свој придонес во надминување на таквата ситуација. За проблемот со намножените кучиња скитници во градот знае и кавадаречкиот градоначалник Александар Панов. Локалната самоуправа веќе платила овцета по претходна тужба во врска со каснување од куче во изминатиот период. Граѓаните реагирале. Проблемот бил голем, па затоа за негово решавање ќе се реагирало регионално, со цел решението да биде поевтино. Проблемот постои во целиот Вардарски плански регион, како впрочем и во целата држава. Затоа подобро е да се решава регионално. Оти поскапо би чинело, ако секоја од општините самата бара решение за него. Веќе е дискутирано за ова на ниво на регион. Изготвена е и проектна документација. Во тек е реализација на проект кој ќе има за цел собирање на кучињата скитници на едно место, а третманот кон нив ќе биде стручен, кажува градоначалникот. Тој се согласува дека за овој проблем до сега имало само квази начини за негово решавање. Некои од луѓето ги труеле, а други ги убивале кучињата скитници. А не е хумано ни то едното, ни до другото. Едно од решенијата е да се вдомат овие кучиња на едно посебно место. Не знаеме каде точно би бил изграден еден таков објект, но тој секако би бил во функција на целиот регион. Сакаме малку постручно да му приидеме на проблемот и јас очекувам овој проект во најскоро можно време да се реализира. Вели Панов. Наместо да ги горат после кројење, лозарите почнаа да ги употребуваат лозовите прачки како природно гориво. Досегашната практика да се горат искроените лозови прачки во тиквешко, со што се загадува околината, некои од лозарите веќе ја заменуваат со примена на светски искуства во искористувањето на отпадот. Со специјални машини ги собираат изрежаните прачки, ги преработуваат, а со тоа се постигнуваат повеќе ефекти. Со таков третман на отпадот се избегнува можноста од предизвикување пожари и загадување на природата. Обезбедивме посебна машина за дробење на лозовите прачки, која се вика мулчар. Се закачува на тракторот како петобразен плуг. Воопшто не е комплицирано. Како што се лозовите прачки расфрлани низ лозијето по кројењето, се поминува низ ред мулчарот ги дроби, објаснува лозарот Златко Стојчев од Сопот. Со ваквиот современ третман се заштедува, бидејќи лозовите прачки веќе не мора да се изнесуваат од редовите по резидбата. Нема штралење на планините од лозови прачки кои остануваат во купишта по резидбата. Та е многу важен еколошки момент кој треба да се има предвид. Се заштитува и околниот растителен и животински свет. За 6 до 8 месеци сомелените остатоци од прачките се распаѓаат и структурата на земјата станува поровка. Наместо да ставаме вештачко ѓубриво, сега во нивата има природно ѓубриво кое е еколошко и не ја стега земјата, објаснува лозарот. Тиквешките лозари, што на ваков начин ја збогатија својата земјоделска механизација, велат дека мулчарите ги увезуваат од Италија, Грција, Германија или од Словенија. Една машина чини околу 3,5 евра. Доброволна крводарителска акција во понеделник во просториите на Обштинската организација на Црвен крст. Крв може да даруваат сите кои сакат да покажат хуманост. Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци продолжува со активности околу крводарителството. Оттаму најавија уште една доброволна крводарителска акција. Истата ќе биде реализирана во понеделник во периодот од 9:30 до 15 часот. Ќе се спроведува во просториите на Кавадаречкиот Црвен крст. За успешна реализација повторно ќе се грижи службата за трансфузиона медицина. Од Црвениот крст на Кавадарци велат дека и во понеделник очекуваат одличен одзив со оглед на тоа дека Кавадарци ги има хуманистите во голем број. На акцијата во понеделник крв може да даруваат сите заинтересирани граѓани и крводарители од Кавадарци и од околните населени места. Упис на првачиња и во Обштинското основно училиште Гоце Делчев во Неготина.
Обштинското основно училище Гоце Делчев Неготино от 1 мај годинава па до 31 крајот на овој месец ке врши упис на ученици во прво одделение. Уписот ке се врши од 12 часот до 15, при што детето треба да дојде заедно со родителот и со себе да понесе лична карта. Потребни документи при уписот се извод од матичната книга на родените, потврда од здравствен дом за примени вакцини и потврда за систематски преглед на оралната празнина од стоматолог. Во учебната 2013-2014 година ќе се врши упис на деца ученици во прво одделение родени во општина Неготино 2007 година и месец јануари 2008 година. Петти мај се одбележува како ден на акушерките, а 12 мај е меѓународен ден на медицинските сестри техничари. По тој повод во вестите издвојуваме минути за работењето на Сдруженијето на медицински сестри и акушерки во Општина Кавадарци. Го пренесуваме обраќањето на председателката на Сдруженијето Даниела Миленковиќ, а разговараме и со сестра Снежана Галапчева, избрана за една од најхуманите медицински сестри, односно најхумана за 2012 година. Како председател на Сдруженијето на медицински сестри, техничари и акушерки во Општина Кавадарци, должност и чест ми е да го честитам 5 мај, денот на акушерките, и 12 мај, меѓународниот ден на сестрите техничари. Би почнала најпрво со дефиницијата за здравје од Светската здравствена организација. Здравјето представува на телесна, душевна и економска благосостојба, а не само отсутство на болест и неспособност за работа. Да се биде медицинска сестра е голем предизвик. Сестринството се повеќе во светот почнува да се разбира како дисциплина која има предпознат програм на делување и која е независна од другите дисциплини во состав на здравствената заштита. Некои ја разбираат како професија, некои како научна дисциплина, а оние кои се поумерени викаат дека тоа е професија која најпосле ќе си го добие својот легитимен статус. За оние кои го следат сестринството и неговиот развој, во тек на 20-тиот век, како и напорите на сестринството, да се збогати со сознание од други научни дисциплини се самологичен продолжеток на развојот на самата медицина и самиот процес на здравствената нега. Да се биде медицинска сестра е голем и единствен предизвик кој го бара она на љубавото во човековото существо, а тоа е хуманоста и емпатијата. Вирџинија Хендерсон рекла: единствената улога на медицинската сестра е да му помага на поединецот, болниот или здравиот, во извршувањето на оние активности кои придонесуваат здравје или опоравување, или така наречена мирна смрт. Ширината на работата на медицинската сестра е преголема. Почнувајќи од учењето на децата на миење раце, како и на возрастните како да го сочуваат своето здравје, раководење со високо софистицирана медицинска технологија која може да го чува и зачува човековиот живот. Медицинската сестра треба да биде емоционално зрела и стабилна личност како би можела да го разбере и да сочувствува со човековите проблеми, итните состојби, здравствените проблеми и етичките недоумици. Етиката им припаѓа на луѓето. Затоа биди човек, секогаш човек. Значи ние сме кадар кој мора да знае како да ги разбере чувствата на пациентот и однесувањето во одредена ситуација. Медицинската сестра мора да биде спремна да прифати одговорност, да работи самостојно, но се разбира и тимски во соработка со други професии во здравството. Медицинската сестра мора да биде професионална во својата работа, мора да работи со многу љубов, како би можела што повеќе да ѝ помогне на луѓето во нивното оздравување. Сестринството е повик, кој активно се вклучува во грижата за здравјето на човековото тело и душа. Модерното сестринство фаворизира едукација како приоритет во професионалниот живот на медицинските сестри. Високото образование на медицинските сестри е приоритет на модерните држави. Сестрите и акушерките работат самостојно и во тим, но на напредувањето на здравјето, лечење и рехабилитација. Даваат здравствена нега, организираат професионална нега и континуирана едукација. Работат на различни места од патронажа до единици на интензивна нега. Без разлика на која е одделение, таа работи самостојно или во мултидисциплиниран тим кој мора да биде мотивирана и мора да чувствува голема љубов спрема човекот. Работите на сестрата се прилагодуваат на посебните потреби на пациентот на различните одделенија. Па така постојат големи разлики во работата на сестрите,
на педиатрија, хирургија, неврологија, неонатологија, гинекологија, интерно одделение, диализа, психијатрија, пријазд во Обшта болница Кавадарци, каде работат вкупно 65 медицински сестри и 16 акушерки. Пријазд во здравствен дом Кавадарци се состои од итна медицинска помош со домашно лекување и дежурна служба, поливалентна патронажна служба која постои од 1979 година. Лабораторија, служба за вакцинации и превентивни систематски прегледи како и детска превентивна стоматологија. Во здравствен дом работат 44 медицински сестри, секоја се извршува својата должност во зависност во која работна единица припаѓа. Сестринството е професија во која освен знаењето и вештината, сестрите мора да ја пружат и третата димензија на хуманоста. Успехот на работата на медицинската сестра не зависи само од нејзината хуманост и способност на совладување со современата технологија. Тој зависи од трајната едукација на медицинските сестри. Затоа денес, во време на секојдневни промени, неопходно е да завртиме на напредокот на професијата на сестринството, нестрајно учење и континуирана едукација. Секојдневната работа, зголемувањето на должностите и обврските пред медицинските сестри се ставаат се поголеми и потешки задачи. Прошувајќи од условите на работа кои зависат од видот на работата, местото на запослување, како и состојбата на самата здравствена установа, сестрите работат како во дневни, така и ноќни смени, викенди и празници. Бројот на сестри во смени е помалку потребниот, што подразбира недостиг на време и планирано згрижување на пациентите, како и водење на сестринска документација и разговор со пациентот. Тоа е денес глобален проблем. Тоа доведува до разни негативни последици, како што се изложеност на стрес и отуѓување. Новите технологии кои денес брзо се развиваат ставаат пред медицинските сестри се поголеми барања за контрола и користење на таа технологија за што е потребна голема волја и мотивација на медицинските сестри. Големата одговорност, потребите за брзо реагирање, секојдневното соочување со смртта и човековото патење се голем извор на стрес. Здравствените работници се секојдневно изложени на бројни стресови на работа. Големиот број на пациенти, како и работата со тешки пациенти и пациенти кои имаат премногу барања, малиот број на медицински сестри, работата во дежурство и смени, негативно делуваат и на задоволството на медицинските сестри кои сакаат професионално да се работат својата работа. Проблемите на современото сестринство најмногу се гледаат и се видливи во недоволното образование и неможноста за напредување во собствената струка. Условно речено, стручното усовршување кое нашите медицински сестри имаат стекнато, всушност е стекнато од собственото искуство и ентузијазмот низ работата. Иднината на сестринството најмногу зависи од добрата обученост и школувањето на медицинските сестри кои ќе им се придружи на сестринството во Европа, низ едукација на кадри, креирање на самостојна здравствена политика, како и истражување во областта на сестринството. Така, професијата дипломирана медицинска сестра се однесува на високо образована медицинска сестра. Успехот на сестринството на Македонија најмногу зависи од визијата на оваа единствена професија. Денес е 12. мај, Меѓународен ден на сестрите. Така да во чест на сестринството да се подсетиме и денес на Флоренс Найтингел, познатата болничарка и негователка, како и хуманитарка, статичарка, која е родена на денешен ден 12. мај, 1820 година во Фиренца. Таа славата ја стекнува за време на Кримската војна, нарекувана како дамата со светилка. Последиците од нејзината посветеност, ангажираност и работа набрзо се покажаа како благотворни. Во полските болници смртноста од 40% била сведена на 2%, бидејќи биле подобрени хигиенските услови, отстранети изворите на зараза, сепса, тревните зарази и слични болести, фатални по здравјето на животот на болните и ранетите. И отворила првата школа за сестри во 1860 година во Лондон, која денес е дел од Лондонскиот кралски коледж. Незиниот роден ден се слави како Меѓународен ден на сестрите. Сестринството како професија има своји права, привилегии и одговорности кои постојано треба сестрата да ги наметнува и развива. Медицинската сестра ја има водечката улога во подрачјата на современото сестринство во спроведување на адекватна здравствена нега. Од тој повод, како и секоја година, сестринското здружение избира најхумена сестра акушерка, односно избира сестри кои со својата афирмација на сестринското здружение, со својот ентузијазам, искуство, нешто повеќе одскокнале и допридонеле за сестринството. Тоа не значи дека има малку такви медицински сестри во нашата установа. Туку значењето на овој избор е да ги предизвика и мотивира сите сестри за што поголема посветеност и праведност према болните и унапредувањето на сестринството.
така да за 2012 година за најхумана медицинска сестра се избрани сестра Весела Димова при Здравствен дом, вработена во итна помош, Кавадарци, и сестра Снежана Галапчева при Јазово обшта болница, вработена во интерно одделение. Од името на сите сестри, техничари и акушерки и од името на Сдруженијето им посакуваме многу здрави и многу успех во понатамошната работа, да ги следат уште многу поголеми успеси и им благодариме за нивната хуманост и нивната праведност. И уште еднаш, нека ни е чести 5 мај, Ден на акушерките, и 12 мај, Меѓународниот ден на сестрите. Моето прво вработување во детски диспансер, 4 месеци како волонтер. А потоа во декември 1987 година се запослив како медицинска сестра на интерно одделение Свето Денес. Стаж купно имам 34 години и некој месец. На колку години започнете са? На 18 и пол. Одлично. Кажете ми, какво е вашето работно време? Дали работите сменска? Да, работам во смени. Прва, втора и трета смена. Секогаш и за време на викенди, за време на празници. И секогаш се сочувствувам со болните. Мојата пожертвуваност и хуманост се одлика не само моја, туку и на секоја сестра. Но морам најпрво да ви кажам дека премногу си ја сака мојата професија и затоа секогаш настојувам да бидам стручна и професионална, стручно и професионално да ги обавувам задачите и обврските кон боли. Кога сум прва смена, работата претежно е тимска, а кога сум втора и трета смена, работата што е за една сестра, ја работам само, инако ние сме тим на работа, никогаш сестрата не работи само, секогаш има со неа лекар и болничар. А секогаш кога сум во можност, кога не ме спречила работата. Присуствувам на разни стручни средби, едукации, семинари, работелници и друго. Значи ли тоа на некој од нив дека сте се истакнали со свој труд? Да, имам повеќе од кои би го истакнала првиот меѓународен конгрес на сестрите што се одржа во 2000 година во Охрид, каде што со една моја колешка, што работиме заедно, морам да ја спомнам и Нејзе, Трипчева Дивна, ја изработивме темата пушењето кај акутниот инфаркт на миокардот на срцето. Каде што јас ја презентирав таму од името на Сдруженијето на сестрите од Општина Кавадарци. Кажете ми, како се чувствувате како најхумана сестра и која е вашата сестра? Се чувствувам прекрасно. И горда сум. Горда сум и им се заблагодарувам на сите мои колешки за овој мој избор. Во недела ќе се задржи претежно облачно и нестабилно време со дожд и грмежи наместа во форма на невреме со обилен пороен дожд и силни електрични празнења. Температурата ќе опадне и ќе се движи од 15 до 22 степени. Гледавте вести, имајте пријатна и убава вечер. До видување.